Општина Карпош втора година по ред активно се вклучува во глобалната акција за спас на планетата Земја. Под кое мото ќе се одвива во општина Карпош, на колку локации ќе биде исклучена електричната енергија и кој е бенефитот од организирањето и одржувањето на оваа акција? Часот на планетата Земја е мотото на оваа акција, Спасот на планетата Земја, на кој што општина Карпош учествува втор пат. Овде сме на плоштадот Делфина, каде што ќе го исклучиме светлото и ќе придонесеме да еден час ја намалиме потрошувачката на електрична енергија, а ги зголемиме ресурсите на планетата Земја. Општина Карпош веќе се има вклучено во оваа акција од август месец со поставување на колекторскиот систем. Значи, ние веќе користиме обновливи извори на енергија. Не се во голема количина, значи станува збор за некои 4 киловати, но помножено по 365 дена часовите, значи допринесуваме едно големо количество на енергија да биде заштедено на планетата Земја. Споменавте дека се наоѓаме на плоштадот Делфина, претпоставувам дека и на други локации од општината ќе се исклучува електричната енергија. Кои се тие? Да, значи ќе биде исклучен на Карпош 3, на платото и на млечниот ресторан. Ќе биде мал допринос, значи нема, бидејќи станува збор за паркови, за шеталишта, таа енергија ќе биде минимална, што ќе се заштеди еден час, но со тоа доприносот ќе биде голем од општината Карпош. Колку жителите на општина Карпош се вклучуваат во оваа акција, колку тие поддржуваат, а на платото на плоштадот Делфина видовме и активисти на Црвениот крст на Македонија. Активистите се вклучени секоја година. Значи, они се малку подолго од општина Карпош, ова е втор пат што го работиме со нив. Они прават во моментот еден мал знак 60 плюс со свеќи, кој што покажува дека планетата Земја веќе своите ресурси ги користи, значи се трошат многу, а ова е еден мал начин како они прикажуваат што би требало да се направи во тој еден час. Ја имате ли поддршката од граѓаните на општина Карпош за оваа акција? Да, граѓаните, значи, ни сугерираат како тоа да го направиме, што да направиме, каде да го направиме, не во толкава голема количина. Значи, сепак, општина Карпош, ресурсите се тие, парковите се тие, сепак мораме да мислиме и на безбедноста на граѓаните, значи не смееме да ги исклучиме улиците и шеталиштата, каде што има повеќе народ. Мал е доприносот, но еден час, еден час сепак голема е заштедата. Благодарам многу, а сега да пристапиме кон исклучувањето. Да, еве,